Во денешно време со пристап на информации на интернет, тешко е за посебно битни прашања кои што ги засегаат граѓаните да се најде непристрастен извор на информации околу овие битни прашања. И тоа е главната цел на „Да разјасниме“, на еден лесен и едноставен начин да ги претстави фактите околу овие прашања, со незавземање една или друга страна при нивно објаснување. Јас сум Горјан Јовановски, софтверски инженер, еко и граѓански активист. Живеам моментално во Амстердам, а си доаѓам од нашето златно Скопје. Луѓе знае дека е загадено, но не ја сваќа сериозноста на проблемот. Ако ние не сме заинтересирани и не сме вклучени во дебатата и во донесување на овие одлуки, ние немаме никаква контрола врз нашата иднина и врз иднината на земјата. Ние имаме сега можноста да достигнеме се повеќе поголема публика преку интернет и да заангажираме се повеќе луѓе кои што се желни да помогнат во општеството и во неговото оформување, макар и да е тоа комплетно настрана од државните институции и владините програми. Пораката до младите е да се директно вклучат во секакво битно прашање кое што нив ги засега и кое што они имаат пасија за да го решат. А пораката до институциите дека ние младите ќе го направиме тоа. И многу е битно да, ако они не си ја сватат сериозно работата, дека ние сме тука да продолжиме и да изгураме решенија на овие прашања, макар и тие да свртат слепо око на сето тоа.